Сѐ уште не сум била бремена, не знам како е да се вежба во бременост. Меѓутоа, секако дека треба физичка активност за да се одржува целата мускулатура на телото, бидејќи телото кај трудницата трпи многу промени, и хормонално, и, нели, мускулни промени во телото се случуваат, се шири целото тело, највеќе, нели, ова, абдоменот. И секако дека треба да се посвети внимание на вежбање на карлицата најмногу, на кичмениот столб и на грбот, за јакнење на таа мускулатура, бидејќи треба да се знае добро да се носи цела таа тежина која што носи промена во бременоста. Со функционални тренинзи, можеби, не знам, зависи до инструкторот каков тип на функционални тренинзи работи, меѓутоа треба навистина под стручен надзор да си и да внимаваш со одреден интензитет на аеробни вежби и со статични вежби за затегнување со мали текчиња и секако пилатес истегнувања за подобра циркулација, за подобар крвен притисок и општо за подобро расположение, бидејќи хормоните знаат да прават многу проблематики.